превенцијата на детското престапништво кај нас во нашата држава е призната како прашање од стратешки приоритет и карактер, така да и така треба да ја обрнеме внимание. Знаете зошто? Детското престапништво е присутно во сите обштества, низ историскиот развој. Ниту една држава не е амнестира, не имуна на појава на детски криминалитет. Меѓутоа, проблемот на детето престапник не е проблем само на неговата мајка и само на неговиот татко, не е проблем само на неговото семејство, туку е проблем на целата заедница.